Добредојдовте во студио, добредојдовте за Исмет Рамадани, подпредседател на Евроатланскиот совет и амбасадорот Христо Никовски. На порталот МКД излезе колумна на амбасадорот Никовски, која се однесува и е добар повод за дебата, се однесува на македонско-албанските односи. Како ги дефинира амбасадорот, вели дека се претворија во големо албански комбинаторики. Може ли тоа кратко да го аргументирате, да го образложите? Да, да, како не. Мислам дека повод за таа колумна беше говорот на премиерот во Кичево. На која и се воодушевувате во вашата колумна? Јас лично не се воодушевам, али е одлична и изворедна, затоа што прв пат во целосно независна Македонија на одредени тенденции кои се неспорни, им се каже отворно што е што. Мислам, пикањето глава во песок, затварањето на очи не води никаде. Реалностите може да се согледат колку да се тие и лоши, негативни, неповолни. Ако не ги согледате денес, ќе согледате утре, а утре или заутре. Секој ден. Добро. Имате тука неколку примери. По-лошо. Имате неколку примери. Ајде ги спомнам примерите. Например, ексцесот што го направи министерот за одбрана со поклонувањето во Слупчане, надвор од сите овие процедури, прописи и така натака, овластување и така натака. Второ, имавме албанските химни. Така. Се свиреа во училишта и албанските лидери на ДУИ и министри, заменици министри, тоа ништо не е ништо спорно. Да се свири дуѓа фирма, символизираш друга држава, мислам. Трето, имавме да подпредзателот на владата Муса Џафери на конференција во Вашингтон ве рекол дека едината на Македонија е во федерализација. Четврто, имаме тоа истиот Муса Џафери, најавуваше конференција во Македонија на сите албански градоначалници. Так. Која е тука логиката, освен голема Албанија? Добро. Има едно чудо такви примери. Да, примери има, добро. Промена на имињата на училиштата во Скопје, на нелегален начин, разбирате. И ние добро. Сите молчиме. Молчењето значи потврда и толеранција, која само понатаму се злоупотребува и ќе се шири и ќе не води во неповрат. Така, вие не молчите, велите дека премиерот Груевски не молчи. Ве молам, господине Рамадани, се согласувате ли со овие ставови на амбасадорот Никовски? Сметате ли дека се создава голема Албанија? Не, апсолутно не, затоа што јас ја прочитав и колумната. Мислам дека е еден од ретките што... Мислам дека е еден од ретките интелектуалци или дипломати што на таков говор во колумната вели браво. Мислам може дека да тој јасните. Говор на премиерот за браво не. Затоа што едно обраќање на премиерот со таков тон, со таква содржина... Која содржина ви причаше? Содржината која сето ова, значи повикот до граѓаните, до македонците, е нешто повеќе од политика, затоа треба одзивот, затоа што ако одиме во нешто повеќе од тоа што е политика, тоа значи конфликт. И ако првиот човек, премиер, со такво обраќање, веќе предизвикува ситуација која остава тешки ситуации, ствара тешки ситуации во меѓуетничките односи и легуваме во една ситуација кога може да се очекуваат и денот на изборите да биде проблематичен и после тој ден на изборите. Рече господинот Никовски гледа на реалноста. Сега кој како ја сфаќа реалноста? Во овој случај реалноста најобјективна, ако зборуваме за Кичево и Струга во овој случај, е тоа што ќе се постигне, односно ќе биде резултат на едно фер, демократско гласање во Кичево и во Струга. Ако во едно такво демократско и фер гласање, значи слободно гласање, се добива македонец или албанец градоначалник, тоа е најдоброто и тоа е најреалното. Се друго, изјави,
повици со елементи на национализам, со елементи кои создава тензии, мислам дека се сувишни, затоа што сето тоа е надвор од тоа што е реалноста. И ние мислам дека демокрацијата е процес и треба да ја сфатиме само така. Инаку, ако држиме ептен, екстремна страна во однос на едно демократско гласање, ако, да речеме во Кичево, реалноста е дека се очекува дека мнозинството на граѓаните се албанци и ќе добија албанец, ќе добиваат албанец градоначалник, тоа не значите дека ова под услов, условно кажано малцинство, ќе биде протерано таму или ти, за нив нема да има живот, нема да има инфраструктура. Да. И се согласувате ли со коалицијата, само кратко, ВМРО-СДСМ во Кичево и Струга? Па знаете што, мислам дека во нормални услови, во како што јас тоа го кажав досега, не се согласува. Меѓутоа, ако веќе се создава ситуација од едната или од другата од двете страна, кои предизвикуваат такво, тоа не е обично прегрупирање, тоа е нешто повеќе. Значи, се фетишизира сето тоа што ќе се случи во Кичево и во Струга, со огромен капацитет на национализам. И сето тоа, мислам дека не оди, не е здраво за обштеството, не е здраво за Република Македонија. И ако така ги сватим работи, затоа што некои процеси така се одбиваат, кои се или природни, или интеграционните процеси така се одбиваат, каде што во прв печаток, додека тие табуа, тие стереотипи се надминат, изгледа дека некој триумфално победува спрема другиот и со тоа веќе тоа не е добивање на избори, него тоа е нова окупација или на ослободување. Добро, амбасадоре. Таквите ситуации не ни за прв печаток, ми се сети време на убава изрека, вели, нема втора шанса за прв печаток. Не, ја пропона ова. Мислам, работата не е дали ќе биде во суштината албанец за начин и на Кичево било каде. Зашто не биде градачалник на Скопје, зашто не биде премиер на Македонија? А не затоа што бил албанец, затоа што ќе биде еден способен човек кој ќе повлече и ќе ги реши проблемите, ќе се обиде да ги решава на побрз, по динамичен начин проблемите на сите. Се работи за нешто друго. Кандидатот на ДУИ за Дехари, за Кичево, на својата веб страница ставил слика со Калашников, со униформа, даде изјава дека од Тирана, јас не го спомнав преска, од Тирана кој ќе тргнеш преку сите албански градови, дојдеш во Струга, албанец, градоначалник, Кичево, Тетово, Скопје, не знам, Чаир, вамо, тамо, и вели, ете ги албанските територија, ете а една Албанија за која ние сонуваме. Добро, и господинот Рамадани протестира и вели дека двете страни... Ние треба да внимаваме обраќање на премиер, обраќање на кандидат. Чекайте, кандидат не е официјален кандидат на ДУИ, мора во име на ДУИ, на фабриката, на партијата која е во власта. Политичките изјави на еден премиер, да речеме, кога Алија Амети би се обраќал како што кандидатот, тогаш мислам дека... Нема разлика тука, извините, нема разлика. Не, тоа веќе добива друга димензија. Затоа што после два дена или не знам колку, имаш обраќање на неговиот партнер во владата, Алија Амети, која изјава е многу, многу поумерена, дури има порака дека зборовите на високите функционери, политичари, не се мерат во вагата на млинарот, туку во вагата на аптеката, на потегата. Што значи тоа? Да. Тоа значи дека треба да се внимава и со изјави, и со повици, односно, затоа што тоа создава, може би, обраќањето на Груевски во Кичево, во исто време,
e za neki glas poveće za da se dobiva ne, ne, ne. Vo Strumica ili vo Radoviš ili vo Skopje. Ja ne ogledam tako. Ja mislim deka jednostavno pukna filmot, razbirate. On je sve primjeni što i kažav me, nego spavnav me znameto na 30-metarski stolp vo Zaja. Što znači to? Odbližujem teritoriji. Znameto... Što znači to, gospodine Ramadani? Što visokite jarboli i znamenja, koji počna prvo? Da se prešuvame. Vidite, znameto na državata je jedna rabota, a znameto na druga država je druga rabota. Nacionalno znamen i državno znamen je sve druge kategorije. Sosema dobro toga go zna. Međutoha i su toga se... se manifestira nešto što znači, eve, vi ќе бидете подчинети дека ова со ова знамение ви кажуваме дека вие не представувате... Кој сте тоа вие? Кој сте вие? Кој сте вие? Значи, обрањањето кон албанците. За албанците велите? Да. Не за обичните граѓани? Не, провокацијата е до албанците. Велите дека знамињата значи... Па, големината за обичните граѓани. Затоа што ти ако почнеш со големина на тие јарболи, секаде и... Нека биде на 5 метра, не е важна големината. Тогаш доаѓа провокацијата од другата страна и мислам дека... Професорката Гордана Силјановски за Нова имаше изјава во која вели дека билбордите за време на изборите изгледаат како оние во Северна Кореја. Толку се големи дека... Точно. Дека ја се согласувам, мислам. Дека испраќаат соодветна порака. Апсолутно многу се претерува. Да. Во една криза за која сакаме или не сакаме, освен власта никој не ја признава изгледа, дека сме во економска криза, затоа што ние економските кризи само што ќе ги поминеме нашите граници ги гледаме секаде. А нашата економска криза не ја гледаме, за жал. Криза е тоа, нека не може да спори. И ние правиме чуда од тие митинзи, од тие плакати, од тие... Знаете, се согласувате ли вие, амбасадоре? Видите, јас не сум ги видел билбордите, не гледам ништо на телевизија во врска со изборите. На улиците? Не сум ги забележал. Не сум ги забележал. Не сум ги забележал, не обрнувам внимание, не ја гледам кампањата, не ме интересира, зашто секоја кампања е, мислам, досадна, страшна, мислам. Јас лично, и кога се избори парламентарни гледам. Меѓутоа, што зборуваме за темата за која зборуваме, што е суштината. Ние мораме да градиме доверба тука. Доверба со овакви чекори не се постигнува, разбирате. Затоа што, кога се спремите кај знамето да кажем една работа, знаме може да има клуб, може да има, не знам, предпријатие, може да има национално, кој што тврдат албанците наши, дека тоа национално знаме. Меѓутоа тоа е знаме и државно на Албанија. А државните знамења одбележуваат територија, разбирате. Може ли ако да... Е, дозволите, ако е национално знаме, нема потреба се мафта лево десно. Токму... Тоа е национално. И кои се соберат на митинзи, пред кујте си го држи, еве, ја ние сме албанци, што никој не го спорува тоа. И го почитува тоа. Ама не сме ставимо добро... на територија и на толку да, значи, означува територија. Тоа е неприятно. Амбасадоре, со конзервативен концепт, ако настапуваш секаде и секогаш во држава со мултиетничко обштество, верувај ми дека таков концепт секогаш изискува реакција која и на прв поглед изгледа дека е екстремна. Затоа што јас барем имам убедување дека во мултиетнички обштество конзервативниот концепт тешко успева или ако успева, веќе предизвикува реакции во кои ние сме сведоци секојдневно. Меѓуетничките односи за никаде ни се. Со тепачки, со црна рака, не, со маски, абсолютно. Со тие... Националистичката реторика... И малку правиме да ги надминеме тие. А што, од друга страна, ние 22 години имаме мултиетничка влада. Во влада и не се кваш... Не, 20 години во демократијата само имаме мултиетничка влада, за која велиме дека внатре екстра соработуваат, функционираат, а кога но практиката покажува се симнуваме дали во Кичево, Струга или во Скопје или секаде на терен работите ни се за никаде. Дури странците воопшто не сфаќаат, не разбираат.